вечер, Тетово. Добро вечер, Македонија. Денеска сме со вас да ви кажеме дека не сте сами. Да ви кажеме дека маките за кои што слушаме во Тетово и Тетовско се истини из цела Македонија. Истите проблеми, истите маки ги слушаме од Куманово до Гевгелија, од Тетово до Берово, од Дебар до Радовиш. Македонија е земја на сиромашни, уплашени, згазени луѓе, кои што наместо решението да го наоѓаат во владата, таму го гледаат најголемиот проблем. 650.000 луѓе во нашава држава се сиромашни. 330.000 се невработени. Сите 2 милиона со долгови до гуша. Сите 2 милиона уплашени од исти работи, од стравот и уцените на власта, од инкасаторите и извршителите кои тропаат на врата, од казните кои секој ден стигаат во сандачето. Почитувани пријатели, овде не сме само да зборуваме за проблемите, овде сме да кажеме дека новата влада на Социјалдемократски сојуз на Македонија има решенија и дека тие решенија од 5 јуни ќе ја променат Македонија. Драги пријатели, ќе почнеме онаму каде што највеќе заглавивме во овие 5 години. Македонија во овие 5 години остана во една иста чекалница. Чека на членство во НАТО, чека на членство во Европска Унија. Додека ние чекавме, ги гледавме нашите соседи како итаат со чекори од 7 милји. Албанија влезе во НАТО. Србија и Црнагора оваа година се подготвуваат да почнат преговори со Европската Унија. Во Македонија ништо. Стравуваме што ќе се случи со нашиот кандидатски статус, стравуваме што ќе се случи со безвизниот режим. Еден чекор понапред не мрднавме за 5 години. Драги пријатели, Европската Унија и НАТО не се политика. Европската Унија и НАТО не се некој орден кој ќе си го закачиме за реверот. Европската Унија и НАТО ги сакаме сега и веднаш за оваа наша држава, затоа што тие значат нови работни места, странски и домашни инвеститори и повисок животен стандард. Кога бевме на училиште, ни велеа учите од подобрите. Учите од нивните добри лекции. Па ајде како држава тоа да го направиме. Ајде да погледнеме што се случи со нашиот сосед една година од како влезе во НАТО алијансата. 680 милиони евра странски инвестиции влегоа во Албанија, а ја заобиколија Македонија. Погледнете што се случи од другата страна, во Бугарија. За само 3 години после членството во НАТО, во Бугарија влегоа 18 милиарди евра странски инвестиции. Бугарија ја преполови својата невработеност. Романија ги вдвои странските инвестиции. Драги пријатели, ајде